На денешната младинска конференција младите од регионот разговараа како младите можат поактивно да се вклучат во политиките на локално ниво за донесување на одлуки поврзани со квалитетното живеење на младите. Денес се одржува младинската конференција за младинско учество при донесување одлуки и креирање политики на локално ниво за младите. На оваа конференција ќе присуствуваат претставници од советите на млади од источниот регион, претставници на невладини организации кои се занимаваат со прашања исклучиво од младински интерес, како и други заинтересирани млади кои имаат интерес за нивно учество во донесувањето на одлуки на локалното ниво. На оваа конференција ќе се споделуваат позитивни искуства, ќе се зајакнува соработката помеѓу советите на млади од општините, како и ќе се дискутираат предизвиците за да се дојде до подобро младинско учество во рамките на источниот регион. Учесниците на конференцијата донесоа заклучоци дека младите во источниот регион не се доволно заинтересирани за организирање, како би можеле да ги подобрат нивните услови за живот. Советите на младите треба да бидат приоритет. Заклучивме дека во источниот регион главен механизам за вклучување на младите во процесите на донесување на одлуки и креирање на јавни политики се креирањето на советите на млади. Вакви совети на млади од 11 општини во источниот регион ги има во вкупно осум. Во однос на изборот на кандидати за да членуваат во ваквите совети, во различни општини се користат различни начини, односно во некои тоа се врши на сосема транспарентен начин, а во некои воопшто не. Исто така беше заклучено дека младите општини се далеку од креирањето на локалните политики каде се вклучени младите. Потребна е едукација. Малите општини како што е Берово се далеку од знаењето на нивните права, од слободата на младите и нивното учество во креирањето на локалните политики. Малите општини како што е Берово треба да се вложи доста труд за едукација и да се внесат тие промени кои општините како Штип, Велес, Скопје, поголеми општини, младите се едуцирани од, бидејќи има голем број на здруженија, здруженија за млади, здруженија за секој вид, а додека во Берово нема такви здруженија. Истите тие здруженија кои се во Скопје треба да најдат начин да отворат свои представни паралелни здруженија во малите општини како што е Берово и барем на моменти да ги едуцираат младите за нивните права и за нивните можности во креирањето на локалната политика. На младинската конференција беа презентирани резултатите од спроведената анализа за постоечкиот механизам за учество на младите во донесувањето на одлуки.